Не можете едноставно да разрешувате министри, влада, парламент, па дури и цел народ заради оваа болка. Мора да водите грижа, прво, за суштината и причините на тоа што се случило. Второ, мора да знаете што после тоа. Ке учите некој уште 6 месеци да навлезе да менеджира со короната. Додека јавноста е во очекување, премиерот да пресече дали ќе ја прифати оставката на министерот Филипче. Заев се правда дека ако го разреши, ќе трпи борбата со пандемијата. За експертите, молкот од председателот на владата е купување време. А понудата за оставка на Филипче само пиар. Сметаат дека доколку била искрена, ке беше неотповиклива. После ваквите изјави на Заев се отвора дилемата. Дали македонското здравство е доведено до ситуација да зависи само од еден човек? И зарем Македонија нема кадар кој би го заменил првиот човек на здравството за да ја менаджира ковид-кризата. Во време кога постојано сме меѓу првите земји во светот по смртност од коронавирус. Да кажете дека нема кој да го замени министерот затоа што ситуацијата била комплицирана, тоа за мене е прво навреда за самата здравствена комисија во СДСМ и после и другите доктори и другите здравствени работници во коалицијата, па зошто не и за целата фела на лекари. Не е можно никој да не може да го замени колегата Венко Филипче. Доктор Татеши Дециден, опозицијата постојано предупредувала дека се губи контролата врз пандемијата, а наместо да се земат предвид препораките на експертите, оставено било само на Комисијата за заразни болести да носи одлуки. Се работи за, да кажеме, за по мене една кризна состојба каде што треба да учествуваме сите без обзира на тоа кој на која партија припаѓа. Во Комисијата за заразни болести фалат многу професионалци. Ја сега не сакам да ги именувам, да не типувам на професионалци, али во наша држава ги има. Вие не можете да ги оставите на страна познатите професори, бивши министри. Сите тие имаат искуства од времето кога тие биле министри. И додека Заев тактизира со оставката, министерот за здравство Венко Филипче денеска истакна. Секој бил заменлив и никој не бил венчан со функцијата.